Си било еднаш многу, многу, многу одамна. Од една скришна љубов се родил еден бог кој по многу нешта се разликувал од другите. Овој ќе стане гласник на боговите. А како и не би бил различен, се родил во пештера од мајка самовила со име Маја и татко громотевникот Зевс. Роден во рани зори, напладне Хермес веќе свирел со лира, која сам ја направил, врзувајќи седум жици на коруба од желка, а веќе навечер, истиот ден, ја украл стоката на Аполо. Многу, многу брзо се развил, па дури и самовилата Маја не поверувала во Аполоновата поплака. Ако ѕирнеме во етимолошкото објаснување, ќе дојдеме до податок дека латинското Маја означува онаа што носи зголемување. Овој дел е точен, но ова значење етимолозите наведуваат дека доаѓа од маг ја, кое пак значело таа која е голема. Во македонскиот јазик пак, мајата предизвикува зголемување, нараснување, збукнување. Ако дома месете наутлија погача, вие фаќате маја. Ако правите кисело млеко, вие ставате во млекото маја. Ако не е успешна постапката, се вели не фати мајата, а ако е успешна, фати мајата. Зошто зборувам за Маја? Не поради братучетка ми Маја, ниту поради пчеличката Маја. Маја ја зборувам поради именката мајка. Лице кое фаќа маја, нараснува, збукнува и дава нов живот. Во приказната за самовилата Маја има повеќе интересни моменти. Таа покрај што дава живот на Хермес, дава и нега, мајчинска грижа, односно е дадилка на Аркас, тоа е едно сираче, но и на Дионис, кој го заштитува од гневот на Хера. Нејзиното име е поврзано со плодноста и растот, а има и автори кои ја поистоветуваат со Гаја, односно земјата. И велат Гаја Маја, односно мајката земја. А ние тука знаеме што значи Гаи, Гаја.